Дел од просторот со кој располага Центарот за култура Бели Мугри се издава под закуп со оглед што и досега го користеа други физички, односно правни лица. Станува збор за дел од подрумските простории со вкупна површина од 267 метри квадратни, што пред неколку години се користеа како угостителски објект. Центарот веќе објави оглас за издавање под закуп преку јавно наддавање, а почетната цена изнесува околу 30.000 денари. Заинтересираните физички или правни лица своите понуди можат да ги доставуваат најдоцна до 11 септември. По изборот на најповолната понуда, со новиот закупувач ќе се склучи договор во времетраење од 5 години, при што тој е обврзан да депонира и банкарска гаранција во висина од околу 120.000 денари. Деловниот простор во Центарот за култура Бели Мугри повеќе години стои неискористен, а според условите во кои се наоѓа неопходно е негово преуредување, при што може да се користи како и досега за угостителство, но и за друга дејност. Еден од условите за закуп е со извршувањето на дејноста закупувачот да не го попречува работењето на установата, а исто така тој има обврска да плати и две закупнини однапред. Јавното наддавање за издавање на деловниот простор во Бели Мугри ќе се одржи на 13 септември со почеток од 11 часот.